прво добро утро од Демир Капија, се наоѓаме во дворот на основното училиште Димче Ангелов Габерот, каде што се наоѓа едно од гласачките места во Демир Капија, во четвртата изборна единица, како што кажа ти. Сончево време, па демиркапици очекуваат и денеска да има голема излезност, како што тоа беше, впрочем, и во првиот круг на изборите. Нашето вклучување, серија вклучувања од Тиквешијата, од овој, да го наречам, повардарски дел, вклучувајќи ги Тиквешијата, ќе го започнеме од Демир Капија, меѓутоа ќе ги следиме и случувањата од вториот круг на гласањето на овие локални избори од Градско, од Росоман, од Кавадарци и од Чашка, со што на време ќе ги информираме гледачите што се случува. За тоа како утрово во овие први 3 часа или четврти веќе час од гласањето се одвива процесот на изборите, овде до мене е претседателката на Општинската изборна комисија од Демир Капија, господата Стојна Топчиева. Добро утро, како се одвива гласањето? Гласањето започна нормално, во 7 часот сите гласачки места беа отворени. И гласањето е во тек, само што туку посетивме неколку од гласачките места. Малку податоци околу тоа колку гласачи имаат право на глас во општина Демир Капија, на колку гласачки места гласаат? Значи, се гласа на 11 избирачки места и право на глас има 3405 запишани избирачи. За разлика од првиот изборен круг, кога имаше 3404, сега 3405, да го разјасниме ова? Значи, тоа е еден што гласа во казнено поправните, во затворите, поточно. Интересно беше што Демир Капија беше една од општините во првиот круг која што имаше најголема стапка на излезност. Во 10 часот во првиот круг на гласање излегоа 19,15%. Имате ли сега податоци? Па, податоците, мислам, сега во овој момент се прибираат од избирачките места, така за кратко време ќе ги имаме целосно информациите. Очекувате ли да биде висока излезност? Да, секако, да, секако. Ви благодарам на разговорот, ние ќе бидеме во контакт, ќе ги информираме гледачите што се случува со гласањето овде во Демир Капија и само накратко да кажам дека во Кавадарци се запишани, барем според првиот круг, 32.671 гласач, се гласа на 60 избирачки места. Во Чашка се гласа на 31 избирачко место, има запишани 6012 гласачи, во Градско 3147 гласачи гласаат на 11 гласачки места и во Росоман граѓани со право на глас има 3410, гласаат на 10 избирачки места.